Тимски ќе продолжиме да практикуваме она што го изгради банката во 30 годишно постоење, да практикуваме современо банкарство, прудентна банкарска пракса и одговорно делување. Секако дека во Инија повторно ќе оставиме белег на банкарското работење во Македонија, преку нудење на современи продукти, современи услуги, прилагодени на новите генерации. 30 years of operation, Тутунска банка. Низ изминативе 30 години на работа, НЛВ Тутунска банка успеа да стане една од најголемите и најпрофитабилни банки во Република Македонија, и тоа со систематско влијание врз развојот на банкарството во Македонија и општо врз економијата во оваа држава. Денес оваа банка има над 1 милиарда евра во средства и чува над 800 милиони во депозити и финансиски проекти. Нашиот тим направи успешна приказна која 30 години трае. Ние сме, да кажеме, имаме континуиран пораст и континуирана профитабилност која 30 години прае. Тоа е ретка приказна. Имавме фантастичен тим, да кажеме, на сите нивоа.